ние подготвивме нова програма во која значаен дел потпаѓа под областта земјоделие. Програмата веќе се дели и верувам дека набрзо ќе стигне до сите вас и ќе можете да ја прочитате. Особено делот за земјоделие. За наредните 4 години предвидуваме нови 600 милиони евра за македонските земјоделци. По 150 милиони евра секоја година. Дали ќе го направиме тоа? Па ние го правиме веќе неколку години. Зошто не би го направили и следната година? И таа понеа. Кога веќе почнавме да го правиме тоа и го правиме тоа. Кога веќе воведовме таа новина во Македонија. Да се даваат сериозни субвенции на земјоделците, да им се помага. Да се цени нивниот труд. Да се дава подршка. Да се инвестира во руралните средини преку средства директно дадени од владата. Во пачиња, во водоводи, во канализационни мрежи, во поштади, во други работи што се важни за руралните средини да имаат развој, луѓето да просперираат и да може да живеат, да останат таму, да може да заработат, да се вработат и да го вработат и своето семејство. Дадовме можност и илјадници хектари земиште што беа државни и никој не ги користеше, никој не го користеше или пак некој го користеше на диво, нелегално. Да може да се даде на луѓето што живеат во руралните средини, да го работат, да заработат, да се вработат.